По кои се веќе чита, испаднаа многу изненадувања. Вечерва ова што ќе го видите е посветено на нашиот град, на наше Тетово, онака како што ние го гледаме. Нема да бидат само наши лични творби, туку ќе бидат творби од Ацо Караманов, Ацо Шопов, тешкото од Баже Банески ќе го чуеме, ќе чуеме нешто и од други поети. И вечерва нема да чита само поети, поети. На мое огромно задоволство, вечерва чита дел од детскиот хор Лале, што вчера имаше концерт, и дел од хор Менада, што утре ќе има концерт. Значи, па ве покануваме на настани. Го ослободуваме Тетово толку долго време, некако сѐ ми се чини дека уште ја бараме слободата. А слободата е само во зборот. Ова вечерва што го гледате овде, немаше техничка проба. Значи, вие сте сведоци на проба, оригинален настан. Сакам да уживате. Фала. На дан Свети Трифун, Ѓоруш терзијата замина да го закрои лозјето. Ѓорушица стана, се промени. На глава носи астраган. На снага лична саута поставена со лисичина, сва есен и сва зима што га везеше со срма цела накитена. А ги облече истанбулските срмени димија што ги носеше на свадбата кај што беше ашчиица, кај што го сретна Кочота Симбил што го обрука пред сватоите. Дур се слимнуеше по славицете, надвор една перина распукала, па со очите тајќе позамижени када га виде баба Трајанка од Колдук преку капичикот. Кај се дивани на бешкунот со руќете по кукоите, па када га подзирне да ќе пројде накај неа. Кровојне под бауте бе све побелени, а дронцине виснале ка дишќие на сарач. Едно чокаре штрака со гајдрката надвор, а Ѓорушица по него штрака со налањето. Слъпка по слъпка. Нога пред нога. Пази да се слизне ка на сличуѓе, на калдрмана ка џам подзамрзната. Трајанка га начека кај капичикот, га тцна малу по лак, па и рече: „Здрави се, несто!“ Ова ја одговара: „Здравје да имаш, сројничице!“ Заш баба Трајанка најпрочуена беше за таа работа у цел Тетово. „Да ти испоем една песня за себап, знаеш чиф, а?“ А Ѓорушица га гледа наудрено, демек не знае за кого стануе муабет. А Трајанка ни едно, ни две, на ушенце и запоа. Ај, Ѓорушице, црно, ај, промени се, значи ти се. Ај, па излези на ќушето. Ај, там ќе пројде Симбил Кочо. Ај, ќе ти рече добро вече. Ај, ти му речи, дојди вече. Кој се здрушти Ѓорушица, што од зор, што од бајна, а Трајанка па се зграна кој виде дека ќе га биде работава. И таќе ние деца ка деца се качивме на два места. А таму луди, луди е куп. Се поа песме, се радуе народ, некои плача од радост, други со црни шамије, мајке на партизани што погинале. Ние деца ка деца се чудиме. Гледамо. И ни доаѓа една дејка со кујруци од двете страни на глава и ни дава нешто замотано у весник. „Земите, деца, ова е чоколадо, од Немците го зедовме. Земите, јадите.“ Таа една уба, насмеана, со зелено капче на главата. А алиштата на неа сиромашни, испокинати кај лактите. Ама пуе и таја и тија околу неа на грбојте, кој шмајзер, кој пушка. И се врти дејката накај другите со неа шо беа и свите свикува наеднаш: „Ура, Тетово се ослободи!“ Тоа беа партизаните. А таа ќе ги памти мала. „Тато, абе шо пука надвор?“ Седим до врата, а надвор ќора тамница. Ја, детиште 5 години и кусур, го држим татко ми за рука, смо излегли у двор. И па, пукање. „Абе, тато, шо пука, ваќе ја се плашим. Ај, речим, нека не пука.“ Татко ми се смеа: „Бе, таа ќе јаде, роѓенден му е на Тето, затоа пука. Денеска се ослободило Тето. Тоа што ти кажуваше баба ти со партизаните.“ И од тогај адет останало да се пука Новија дан. Да не забравимо дека Тето со пушка се ослободило. Немаш зашо да се плашиш. Таќе смо добиле слобода. Град. И да знаеш, кога го ослободиле Тето, завршила војната у Македонија. Затоа е битно да памтиш. Мала си си, ама памти. Миришиш на зима, мое Тето. Добро, некому смрдиш под нос, некому смета калдрмата на два бреста, никако коцкине да ги пререда, многу искашитно. Ама па за Велигден врат ќе истегна, ама у црква ќе се собера. И после сокачињата им биле тесни, аутата немале кај да ги стават. Ама па за Велигден ќе најдам место, заш адет е од куќа у куќа да се иде. И чест да се направи, нормално. Таа ќе останало од постари. И сеа славеве доаѓа, вода нема судој да измиеш. Ама за слава ќе видиш 300 марифетлуци по масе, заш ние смо, јеснав, луѓе домаќини. Знаемо човек да пречекамо и на маса да испоемо песње ка шо личи. И па, некој го колне штркот што го пуштил овде да се роди, ама сваки викенд или сваки втор, кому како е убаво, трча да дојде овде у твој скут да се одмори. 300 ифтерија ти важеа, мое Тето, цицие смо биле, до грам смо мереле, кусурџие смо биле, на теферич смо го варале. Ама низ твоиве сокаци се поеле серенаде на дејке. На Бдник уште се наоѓаат деца што ќе разбудат домаќини за Бадња баба. На Лазаре ќе дојде тајфа да испое ка шо е ред. Свако твое ќуше ме тера да барам некоја слика што ме потсеќа на тебе. На историјата што се тркаја од Калено па до Поток Мало, на распуканите камчиња од споменицине партизани, на локуми на кафе, на слаткото од смокве, на ладна вода, па и на барутот од поновите буковници од 2001-ва. Те потпевнувам и те спомињам преку ѓорушица, трпана, аџи Зора. Те гледам у свака расклатено камче што ми га заглавува штиклата кој брзам негде, у навијањето на Војводе на стадион кога игра Тетекс, у сваки концерт кога епуем со Менада, у свака слика што Павле Кузмановски ќе нацрта, у свака резба што Буде ќе га изрезба, у свака книга од Перо, од Гавро, од Јован, у филмовите со Панче Камџик, у свако вирче од дожд и снег што е шљакутарник, у дворчево мое накитено со јаболче, цвеќе и лозница. Па не пукаја сабајлево за твојот роѓенден, мое Тето. Забравија на тој адет. Ама ја не забравам. Памтила вечно дете у мене и ќе раскажувам за тебе, за моето Тето. Па среќен ти роѓенден. Ти, кој што толку време мина, од малтенот на ѕидот врачен, пак слободен си в простор зрачен. О, сине, тихна мисла сина, шо со живот пак ти гори видот и зори како небо ѕидот. Но таа лика што се крие под малтерот на моите гради и утеха на дните млади, по убост како сестра ти е. Не, нема мајстор да ја спаси, со мојот живот ќе се згаси. Ние сме безбројни. Безбројни сме ние, и во нас металниот повик на бурата ѕвони, со бодрост, со младост и со вера, обземани сме ние, деца, војноборни. Со раце надежни и железни гради, во кои виорот на бурата пее, со жарот на нашите срца млади, чекаме борбата да затапне. Нашата борба ќе биде моќна, громовито таа ќе збори, за се што нашите срца кријат, за се што во нас гори. Од нашите раце ќе запее трудот наш, ќе биде тоа песна низ времињата носена, во најмачни беди задоена, одгалена, во таа пламена лута борба родена. И кога ќе заблеска бесниот ураган, и куршумите кога ќе загрмат в лето, нашата љубов кон оваа земја ќе им ја кажеме на сите во светот. На кантар студен, со туч го мерат, а можат ли да го измерат? Нашиов тутун, нашава мака, нашава солена пот. Од темни зори на утрини летни, до никоа доба на вечерни зимни, тој гладно пие тагата наша, и потта, и крвта, и снагата ни. Жлт, жлти прави лицата бледни, и жлта гостинка у градите носи. По утрини росни, по мугрите пресни, наведени ничком по полињата родни, зачмаени ние го береме. Лист по лист кини, лист по лист нижи, лист по лист превртуј, притискај, лист по лист милно, таговно реди, и на долга низа од капки пот и надеж со клетва и зелена јад, со корав поглед на очите матни, по кревките лисја, жолто-златни. Приказка горка на живот глед, нанижи безгласна, а така јасна, да не знаеш ли. Денот ли дојде, тој да се мери, мерка му нема, а в градите дълби без да се запре, без дно да најде, не тага, а клетва. И в очите матни, и не сакајќи сама, се дига фуријата. Кантарот носи лисјето златно, а в гради љуто далгите беснат, на жлтата мака, на жлтиот тутун, на жлтата пот, на рацете ни. Јас сакам да станам поет динамит, поет на борбата, со рапал во душата, устремен напред кон утрешниот ден, со душа прекалена во тешки борби во кои само љубовта кон робот тапне. Јас сакам да станам поет на трудот и зад барикадите со пролет во душата да пеам развиорен со пушка в раце. И пламен во злите утроби на бедата да стане барут на мојот стих и виор бурен на моите мечти. Јас сакам да станам поет работник, со песна груба како плускавиците на моите раце, со моќен пламен на срцето. Во него да пее великиот копнеж и нашиот устрм цврст како челик. Јас сакам да станам поет динамит, со јарост во градите, со пролет во мечтите, слободен и силен и за борби жеден буен, бестрашен со глас бојна труба. Јас сакам да станам поет на трудот, на песната груба. Затоа те љубам само тебе, о бурна борбо, о вриежу силен. Во твоите пазули нека ме погребаат, мене, синот и поетот огнолик на трудот. И на барикади моќни кога ќе стапнам, среде дожд куршуми, среде јаросен дим, под јаркото сонце ќе пеам среќен. И во мене денес љубов безмерна ечи, во бурната борба, во вриежот тој. Срцето денес нека ми биде пламен рафал, душата бура, а рацете меч. Ви благодарам. Душица Илин Шеќеровски, подоцна, е родена во Тетово 1944 година. Животот го минула како писателка и новинарка во Белград, но во сеќавање на нашиот град и на неа прочитам една песна денес. За петтото покајничко скалење. Копнежливо со воздишка ја наслушнувам душата, да се одбранам од видливоста на времето и од илузијата во постојаниот говор на Бога. За опрост го положувам на жртвеник животот, да го избавам од вечните маки и изгонот, семето што го оставив под топлите полиња, како прерана храна за раните, високо ќе израсне, да излечи. Се што дише, да потрае чисто во близина на срцето. Додека вистински умирам, само да не ги затворам очите на петтото скалено пред да блесне сонцето. Фала. Стојам на Ордановци, на млади мореводини, стојам ми пушка на рам. Излезев гора зелена со своја бујна дружина. Не може јунак да трае, ропство му тежи над глава. Не може мајка да гледа севтија солзи крвави. Оде што оде, дооде, младост и борба изживе. Тешка ко тага налегна на гради, машки, јунашки. Тага за мајка сирота, в црнило што ја остави. И мила млада невеста со таа убост приказна. Се така в темно навеан, од тешки мисли измачен, тргна со болка на срце и викна, песна запеа. Еј, гиди горо, мајко ле, доста ми стреа правеше, со надеж душа вртеше и лути рани цереше. ме вода поеше од твоите бистри извори. И песни горо слушаше од душа, пуста ајдушка. Млад јунак песна допеа, патишта пусти дооди, кај река Врелка достаса, страдна душа отвори. А тиран, крвник, пустија, со страшен глас му извика. И куршум екна, пропуштен, онаа песна проклета. Стојана вгради, погоди, смртна му рана отвори. Замина, ов не испушти, сред младост бујна, јунашка. Потемне небо, пробрне, цела се земја затресе. Брег темен од жал распукна, прибра си сина Стојана. Кошула тенка ленена, недовезена на разбој и на наломи отиде. Тутун да реди в монопол, лицето ѝ се измени. Веќе паднаа надолу и уски свија парава. Не беше Ленка родена за тија пусти тутуни. Тутуни, жолти отрови, за гради, китки розови. Прва година помина, грудка в срцето ѝ легна. Втора година намина, болест ја вгради, изгина. Трета година земјата на Ленка покри снагата. И ноќе, кога месечко кропи со свила вееше, ветречок тихо над неа жална и тага рееше. Зошто ми, зошто остана кошула недоткаена? Кошула беше даровна. Денови. Како на вратот џердани, ниски камења студени, така на плешки денови легнале, па натежнале. Денови ли се, денови, аргатски маки големи. Стани си утре порано, дојди си вечер подоцна. Наутро радост понеси, навечер тага донеси. Ај пуста е, пуста би останал живот кучешки. Роди се човек, роб биде. Роди се човек, скот умри. Скотски цел живот работи за други и туѓи имоти. За туѓи бели дворови копај си црни гробови. За себе само ргај си, за себе маки тркај си. Нижи си џердан денови, нижи си алки ковани, нижи си синџир железен, околу вратот навезен. Раѓање на зборот. Глушт на глушт, камен врз камен, камена шума из ѕемдина. Глушт на глушт, камен врз камен, од камен и ние обада. Чади ноќта, зборот се двои од темнина, модар јаглен му гори во утробата. О ти што постоиш, зашто не постоиш? Небото го лулаш, земјата ја вртиш. О ти што постоиш, зашто не постоиш? Земјата јачи под камени тлочници. Иде замелушен од своите смрти, зборот што ги крши сите слепочници. Глушт на глушт, камен врз камен, својот гроб со проклето го копам. Отвори ме, проклетие, ти тврдино камена, да изгорам во јагленот на зборот, да се стопам. 2001-ва. Мојата татковина. На мртовечки носила ја ставиле мојата татковина. Ја носат наеднаш на сите четири страни и просторот се оддалечува и времето од неа, престорени во голем крик. Не сакаат да ја примат, да ѝ дадат сон и спокој. Само нашата длабока рана, во која липа дното, модрата пукнатина на небото, може да ѝ го пружи тоа. И бива сѐ подлабока во пометањето, за да ја вгнезди во себе и спаси од заборавот. Комитска вечера. Се ројат над глава и бели со ѕвездијата, ти биле браќа, лебот и каменот. Од болка се и татковината и синијата, врз која молчат мракот и пламенот. Другари, браќа, да живее револуцијата! Развијали силно в тирански апс, дур морници ладни лазеа по снага, до последен вдах во бесмртност дојде, си пресуди себе. Дур Велигден санна, наш Тетовец смел, наш ангелски смок. Калканделе, помниш ли кој земја ти газел, штитобору, кои крвави стапки остави на тло, Беличица взорина, тоа утро кобно, ист овој ноември изгуби син. Цел две утра потем нова зора пукна, уште Гоце амбар неизладен врел, нов авер стигна в мавровски села, Мерџан живот даде од одредот трет. Четвртото утро добар глас се слушна, тираните клети, победени в крај. Ова утро рано, дур зара заслана, изникнаа бистри на тетовци смели, кои дарија живот за непокорот наш. А Тетово знае, одамнина памти, чија мајка син жртвувала в бој. 80 лета поминаа сетне, а секој ноември низ грубото лице, низ длабоки бори, една солза врела пронаоѓа пат. Стара мајко, јас солза ти бришам, за твоите синој денес цвеќа свежи оставам крај нивните тела, крај нивните души. Поклонувам глава, јас ниско се веднам, благодарам, шепнам, што слободно дишам со народот свој. Благодарам. Вака, малку ова е, може не е толку среќна, радосна песна, но ова е песна која што го обележува моментот или битката која што ја водиме сите ние сега, во ова време, пошто, нели, не прекинуваат битките. Ова е битка за да ги задржиме луѓето тука, да останат во својот дом, да не го напуштаат својот дом. Сите ние имаме по некој кој што заминал негде и знаеме како е да се остане тука, во напуштен дом. Не можеме да претпоставиме како им е на нив таму, можеме да замислиме, ама за тоа е песната, се вика „Напуштен дом“. Вирусот наречен ветена земја. Не, ја не можам овде да седам. Не, ја не можам разој да гледам. Ти мислиш лесно е да се напушти дом, да ги собереш сите надежи во еден куфер, оти само тие можат толку силно да влечат напред, кога сиот понор во вртлог се впрегнал и тегне удолу. А спомените да ги спакуваш во картонски кутии наредени ко ковчези на свечен погребен чин, пред да бидат фрлени во купишта ѓубре и за последен пат да го вдишиш воздухот од кој си сочинет од раѓање, пред да се нурнеш во потрага по твојата ветена земја. Не, ја не можам овде да седам. Добро го знаете сите. Не, ја не можам разој да гледам. Ти мислиш лесно е да се напушти дом, да се убедиш себе си дека таму некаде те чека светол ден, улици чисти, народ културен, паркови, профит и ред. Бегајќи од сопствениот хаос да бараш спас во сонот за таа пуста ветена земја, а по неја газиш и фрлаш и плукаш и дури е твоја, ти си и туѓ. Не, јас не можам овде да седам. Не, ја не можам разој да гледам. Ти мислиш, лесно е да се напушти дом? Сите познати мириси што темнат од пукнатините скриени зад креденците, сето детство сѐ уште пресно втиснато врз стариот килим, жртва на светиот чин на палење на првиот оган во древното огниште. Сите нишани оставени по старите ѕидови и однадвор и одвнатре сѐ уште треперат сите воздишки, одекува секој плач, и зимите и летата тука гнездо свиле. А ти мислиш, лесно е. Не, ја не можам овде да седам. Не, ја не можам разој да гледам. Ти мислиш, лесно е да се напушти дом? Вирус е тоа што не ти дава мира, што од тебе прави чуден створ, домот свој да си го запустиш, со грижниот да се замразиш, во огледало да не се опулиш, на сѐ да заборавиш и по цели деној да те губиш, ништо да не научиш, оти сѐ знаем си роден, но никој не те знае. А ти си си заслужил подобро и не должиш никому, па немајќи веќе каде, си затнал во потрага по некоја си ветена земја, а под нозе ја газиш. Не, ја не можам овде да седам. Не, ја не можам разој да гледам. Ти мислиш, лесно е да се напушти дом? Да се сврти друга страница од животот, да се верува во чудо, а да се живее во страв, ту надежта последна умира заглавена во кутијата, а Пандора си мајка постои. Дур куќите ко старија ветишта дебнат и чекаат некое ново бетонско чудовиште да ги замени со нечиј нов дом, некоја нова кутија во која ќе се закопа надежта длабоко, дури не се задуши од старите соништа кои така веќе испариле и се меткаат ко партали по некои нипливи семрежја на кои реагираат само оние кои останале да сонуваат за некој дом кој некогаш постоел. Не, ја не можам овде да седам. Не, ја не можам мразој да гледам. Ти мислиш, лесно е да се живее во напуштен дом? Фала. Очи. Три дена на раце те носев низ брана. Со тага и болка во погледот срчев. И секоја капка од твојата рана, крвава жар ми капеше в срце. Другарите беа и морни и гладни, со згорени грла и свиени плечи. Со тап бол се впија во очите ладни и жалеа оти не ќе пламнат веќе. Но јас знаев оти пак ќе рипнат в жадри, и борците под нив ќе цветат и раснат, студените утра ќе греат ко сонце и никогаш нема да стивнат и згаснат. Последната вечер в планинското село, кај борците беа во дрипава дреја, со пликови жешки на стапата тешки, и смрштени чела, згасени празни, и нивните пушки укачени празни. И начудно, глуво, ко здушена река, сточеше широк, од уво до уво. Утре, друже, в зори, страшен бој не чека. А ние сме малку, само неколку души. И кога ко игла ти прободе уши, ти растресе снага и разумска тага, слунени очи, широки и волни, ги расече в ноќта здиваните молни. Ко тогаш, ко тогаш од другарко помниш, смрзнатата вечер на пролетта рана, кај нашата младост и првата радост ја косеше луто куршумната слана. И ти чело збрчка, ко тигрица рипна, и летна во ноќта крвава и црна, со своите очи што рипаа пламен, и растопи час кончиличните зрна. И после, и после во последната вечер, јас нејќам да мислам што потаму стана, сал помнам ти изби крвавата рана, а шталниот шеп ти замрзна в усни, но гореа очи под веќите усти. Со нивниот пламен и со клетва света, на засета тргнав сред мојата чета. А утринта, кога зрив чела низ праши, ти не беше веќе в редовите наши. Но скипеа борци со одмазда жолчна. И видов, о, видов кога бојот почна, развихреа сите со твојата сила, големи, брзи и лесни ко птица. А твоите очи се искреа гневно на нивните потни распалени лица. Три дена на раце те носев низ брана, со тага и болка во погледот срчен, а секоја капка од твојата рана ко крвава жар ми капеше в срце. Третата молитва на моето тело. Што си, девојка, жена, мајка? Што си ти што бдееш пред овој храм, во кој со тишина се лечи телото мое, молитвено што клечи? Светлина ли, мрак ли твоето рење ми носи? Што си, девојка, жена, мајка? Што си? Што си ти застаната со спокој темен пред ово тело чиј глас со див го гони ветрот што лута од тајни небосклони, чиј глас е жетва ниви, новиот зелен? Што си ти застаната со спокој темен? Што си, девојка, мајка, жена? Ти, скаменета пред влезот на овој храм, со моćно име победувам. Па ова тело возвишено го крена. Што си ти, девојка, мајка, жена? Песателке, кажи како да се роди проста и строга македонска песна, од ова срце што со себе води разговор ноќен во тревога бесна. Два конца парај од срцето драги, едниот црнен, а другиот црвен. Едниот буди мурничави таги, другиот копнеж, и светол, и стрмен. Па со нив вези еднолична низа, песна од копнеж и песна од мака, кој јас што везам на ленена риза, ракав за бела невестинска рака. Судбинско нешто се плело за века од двете нишки, два созвучни збора. Едната буди темнина што штрека, другата буди вкрвавена зора. Везилке, крени на бедната лика, погледај небо во предпладне злато. Се шари таму и чудесна блика, твојата везба на синото платно. За тебе нема ни вечен запад, ти морно око на трепетна срна. Две бои таму ти горат и капат, две шарки твои, црвена и црна. Зар не се плашиш од јаркоста нивна и најмил спомен дека ќе ти згаснат? Зошто се губиш, ти строга, ти дивна, дните ти минат, рокови се гласат. И најмил спомен што в душа ми блеска, се гаси од нив ко цвеќе без боја. Но ти, што помниш, што помниш звук на чудна песна, ти си ја кажа судбината своја. Езерото секна, истече со видот, водата се врати во фреска на ѕидот. Лежиме во дното на котлина празна, ти си сѐ што имам, награда и казна. Растуслува ноќта како црно лале, ти личиш на црква сред карпи на кале. Па ги гледам само двете твои ѕвона, две школки во мрежа, два кошмарни сона. Како црно лале, цуди ноќта црна, на врв бели ѕвона, две бакарни зрна. Ѕвони, ѕвони, ѕвони со подземен рев, фатени сме песно во првиот рев. Истекува огнот, истечува видот, камената везба во фреска на ѕидот. Татунче, на бана. Не ме колни, не ме жали, не ми нижи низа клетви. Камен тежок живот ми е, а потежок одзив пусти по народни думи свети. Ако куќа не направив со висок и шимшир порти, куќа цел свет братски ми е. Братски срце што отвора, срце порта највисока, срце куќа најширока. Ако жена не донесов, ѓул трендафил во одаја, верна, добра, млада љуба. Не ме колни, не ме жали. Во борбата другарката сонце сјае, сонце трепти. Ако млади си години по друмишта, по патишта в младост горка распосејав, погледни ми право в очи. Ти ли беше што пееше: „Ајдутин, мајка, не рани“? И ако не умрам дома, туку кај што стии пиштат, в борба искри кај што лштат, Блазе, речи на душата: „Има зошто душата е.“ Може. Тивкак вечерина, глава немирна, мисла далечна, свемирна. Ловам спокој низ овие лисја, дур во мене гласот ми вели: „Можеш, истрај.“ Се лажеме. Навикнат во ум со луѓе да си кажеме. Неминовно е. Минат години, а времето не е виновно, не. Го тргнав велот на малоумноста. Гордоста не ме спречува да си ја признаам глупоста. Од младоста зачував бронко од лудоста, уште трагам мала среќа во убоста. Мечта за места, кроток меч штитеник, што ќе ме присети дека не сум ко сите нив. Сит и жив, но ме радува и кога гладувам, но ме стига сонот, замор ме совладува. Натежнала студена мора, а ме чека една бледо разбудена зора. Тивка пивка вода и закотвен кораб, и жежок пораз во луто распламтена гора. Што се мора, се мора. Можеби после ова сѐ ќе е пораат. Не троп, ама врати се отвораат. Војници спуштиле пушки и сложно ораат. Чуј, птици црцораат, на жици и отапени шилци одмораат. И тие се борат, и тие мораат. Ако ништо друго, барем ќе пробаат. Ќе заборават зрна што збор ќе родат пак. Сламени гнезда осамени на југ ќе одат пак. А јас пак ќе сум сам, но ќе морам јак да одам по патот што го сонив, ме води зрак, а таму мирис од мајски дождови, свежа чаша, бистри голки гростови, тетовска пролет, виткам рајски цветови, мисла во полет, една земја, безброј светови, бранови звуци, планови дузина, кротка ужина, сам, пријатна, дружена, скромна желба, угасени јадови, трпение, спасение, очи не ми се јалови. С пријатели в стравови, не барам браво, ме чекаат сцени и градови. Не ме плашат падови, ни разни срамови, искушенија, адови. И не жалам младост на ова што заложив, што барам збор таков сладок, мал, но жив. И овој пат што го изодев сам, за сепак еднаш да стигнам до денот што го знам. Ви благодарам. Инспирација затоа што неговата песна уште трае. Неговата борба уште трае и не е завршена. И за жал има уште кои што сакаат да ни ги владаат коските наши. Глас од Македонија. О, трајте, трајте, тирани недни. Доста се тие лаги и злоба. Пакосен глас од устите гадни над мојот народ у секоја доба. Таете веќе векови цели, писка и стенка од волци гости. За брата вијат, кој да го дели, за да глодат сувите коски. Па нека сега сам да си реши со своја волја судба и сева. Животот еднаш сам да се теши, да издигне славно свој род без врева. Та шар и пирин дружно да викнат родната песна в небесна теми и бурниот Елим на век да писка тешкиот глас на новите химни. Мастен Гена, да читам добро. Значи, кратка песна, нема да ја замарам многу. Ова е една моја песна, ова е една нова борба, односно борба со глобализацијата и, како што кажа Перо, со заминувањето, за жал, од тука и со лошата атмосфера. Ова беше инспирација, не знам, пред добри минимум 15 години. Песната се вика „Градот на јадот“. Го поминав мостот и се најдов во чуден простор, место некако чудно јалово, а небото тој ден беше вознемирувачки алаво, поради сонцето кое чудно го грееше. Одејќи со чекор лесен, пред мене се испречи пат тесен и една уличка, малечка и продирна. Беше минијатурна поради куќите кои беа една наспроти друга. На куќите имаше по еден прозорец, на прозорецот дамкан, до прозорецот лице, на лицето јазик, а над јазикот очи. И секој јазик си ја лижеше својата дамка на својот прозорец. Јас само поминував и гледав приклеено, изгледаше како механички да го прават тоа. Помислив ќе поминам, нема да ме забележат. Но очите остро ме погледнаа и ладна пот ми потече и си реков: „Местово нелогичноста ќе го повлече.“ Во тој миг, во тој ден и во тој град се роди јадот. И една ептен кратка песна од еден наш познат поет од Тетово, бил и претседател, мислам дека два пати, на Здружение на писатели, Петко Тавевски, сигурно го знаете. Кратко и слатко, што се вели, мислам дека е добар избор од моја страна. Се вика „Кошули“ песната. Кошулата обоена со крвта на непрежалените. Во лудачката што ни ја облекуваат и сооблекуваат според пригодата. Кошулата без ракави и петлици, што ја наметнуваме преку глава сами ежејќи се од студенилото. Позеленетата од студена пот од кратерите на бичуваното тело, што ја цедиш увртена меѓу рацете. Кошулата натопена со отров, со која те убиваат бескарно и бесшумно, без ниедно зрно вару. Фала. Се слуша. Ненасловено е, ама мислим дека сите ќе го дадете истото име. Чекорам по градските улици во ритам на коњските копита кои ме опколиле од двете страни. Некои нови луѓе шетаат на страж од пинџур, се загледуваат во излозите со нови букви кои јас не ги разбирам. Непознат дедо си го штити внучето од трпеливо паркираниот камионџија кој мирно од тротоарот ме гледа и пуши. Во центарот се продаваат гуски и курбани. Ги паметам тезгите со нелегално увезени цигари. Уште се овде. Во трафиката веќе одамна не работи чичкото кој со радост ми продаваше слободен печат. Луѓето ми говорат, ама ништо не ги разбирам. Одгоре ми се смешка шпицестата кобилица, која сите не испраќа со подбивна гордост. Излегнувам рамена, права е. Звуците ми се мешаат, ним не ќе можам да им побегнам. Се врежале и сега заедно пиштиме, а потом тихуваме. Шепотот: „Не си јатро, бегаш од кого?“ Ќе заминам кратко после тоа. Ќе останат со мене, ќе бидат мои, знам. Кој што беше некогаш мојот град. Благодарам. Како занесена песна во синото море, на горите тоне залезот. Од тревите до кавалот, од стадото до облакот, сѐ е бујно, запалено. Од градите до бездната, од чекорот до чешмата, сѐ е чудно, разгалено. Стадо в кавал заљубено, ѕвоно в песна изгубено, око Божо залудено, румено, румено, румено. Весела песна. Разведри чело намрштено, толку е убав овој ден. Доста си седел во мразна соба, излези, будалче однесен. Полето малку снежец го покрил, но на сонце сето се смее и сјај. Излези таму, насмеј се и ти, сонцето скокот ќе ти нај. Зелена тревка таму ќе видиш, зелена тревка крај полски пат. Сети се оти пак видох има две срца да се преграбат. Денеска многу ти се дава, толку е убав овој ден. Не мисли, летни како пиле од млада среќа окриле. Кога е 2022 година, пред 19 ноември, гледав портретите на паднативе партизани и секогаш на партизан кој ќе помислимо, мислимо на некој облечен како мене зелено со некој чиној, со капче, со ѕвезда, со шмајзер, со борбен вик, со не знам што, а добро, што било позади тоа? Дали некој го љубеле, дали некој го изгубиле, дали некој ги чекал или некоја? Дали у борбата имало љубов и дали у љубовта секогаш имало борба? Ова е на таа чета на бесмртните надвор, ја посветувам и се вика Црвен карамфил. Ќе ти кажам само, не ме чекај. Не оти ми помина севда по тебе, не оти ми издодеа кришум подаденото шеќерче на корзото, па по калдрмата од два меса, не. Ми згасна на душа друг чемер. Болка што рини и не мине. Ми згасна на душа помрачина што само сон за сонце ја оправа. Не ме чекај. Ќе се стемни, ќе се раздали уште безброј и 100 пати. Пред да ти објаснам, оти одам на печалба. И нема да ме разбереш. Ќе си ткам песна на разбој живот, со темен конец и барутен мирис. Ама знам, ќе ме чекаш. Нема. Се ветив на тој пат уште при првиот поглед на другарите на Кочовски, на Мерџан и на Амбарче, се ветивме оти нема да чекаме. туку ќе се прегрнеме во ново бунтовно и барутно оро да сопреме ламјата да ни влезе во дворот. Во рацеве нема место за грст алтани, туку за дробни куршуми. Паметиш, паметиш, си ветивме оти слободни ќе се држиме за раце, ама гледаш, рацеве пушка стегаат. На главата си ставив ѕвезда црвена да ме грее кога студ ќе стегне. Ја извеза мајка ми на свеќа, дури мислеше оти спијам. Таа плаче и везе. А јас се сеќавам на дедо ми, на мартинката покрај пена излеана, на бомбите што не ми го вратија татко ми. А ако се решиш да ме чекаш, земи црвен карамфил и налеј ладна вода од дворот на Свети Кирил. Ако се вратам, наместо со солзи, со вода жедта угасна. Ако ме нема, карамфилот на другарите да им го дадеш. Печалот печалбари не поминува, ама слободата е таа што ја сакаме. Во борба, во борба, во борба. Ах, бре, Македонче, во борба. О, тешкото! Зурли штом диво ќе писнат, штом тапан ќе грмне со подземен екот. Во градиве зошто жал лута ме стиска, во очиве зошто ми набира река и зошто ми иде да плачам ко дете? Да превијам раце, да прекријам лик, да гризам јас усни, стегам срцето клето, да не пушти вик. О, тешкото, старци излегуваат еве, на чело им мисла, во очи влага. И првиот чекор по меката трева е мирен и бавен, со задржана тага. Мрзнува тапан и писок се крева, и молња светнува во секој глед. Напред се пушта, се стрелка, се слева стегнатиот ред. До старците момци се фаќаат скоку, не издржа срце, сив сокол во клетка, не издржа пламен, жив потулен во окот, не издржа младост што сака да летне. Се залула оро, се заврте земја, и чиниш се корне стресениот век, и околу тркнат редиштата темни, и враќаат тек. И Божем се врасло кипнато оро, со исконска сила за земјава наша, и во него шуми на реките зборот, и во него рика див ветер и страшен, и во него шетнат узреани житја, и вечерен мирис се разлева тих, и земјава дише во пролетна ситост со запален здив. И душата, чиниш, народот мој мачен, во тешко оро соткала сега. Век по век што трупал, се попуст и мрачен, од крвава болка, од робија клета, век по век што нижел од корава мисла за радосна челад, за слободен свет, од песна за љубов што мине со пискот ко жерав полет. О, тешкото, кога во молк да те гледам, на очиве магла ми напаѓа суров. И одеднаш бескрај се растега редот, и ридија се губат в пустелија штура. И еве кај иде од маглата матна, се сенка до сенка, се еден до друг. Во бескрајно оро син оди по татка, по деда си внук. Времињата мрачни се нивното поле и нивната свирка на пренгите ѕвекот, а главите им се наведени доле и покрај сврват се чекор по чекор. О, времиња, што од мрак родот мој минал, кој збор ќе им најде за вашата стрв, кој збор ќе им најде за ужата зинат над пустош и крв. Кој број ќе ми каже на лутите рани, на пламнати ноќи, на попелишта пусти? Кој на срце болки ќе изреди збрани и на очи солзи и клетви на усни? О, тешкото, синџир ти беше на робја, од калеши моми и невести ред, со врзани раце во плен што ги погнал насилникот клет. О, тешкото, синџир ти беше на робија, дур настана народ во листена гора. Се дури со јазик Градот од векови собран, неповеден бујно бунтовничко оро. Се залува танец низ крвје и оган, и повик се зачу и грмеж во чар. Се разнесе сегде бунтовната нога по родниот кат. О, тешкото, сега по нашите села во слобода прв пат штом ќоро сретна, зар чудно е солза да потече грела, зар чудно е жаба јас срце да сетам? Од вековно ропство, мој народе, идеш, но носиш ти в срце дар златен и бој. Пченицата твоја триш плодна ќе биде и животот твој. Театарот, исто како и поезијата, се огледало на една нација, на еден народ. И тие имаа за задача да бидат рефлексија на сѐ она што е убаво и она што е лошо. И наша задача е секојдневно на оние што не гледаат да им кажуваме што е тоа добро што го прават и што е тоа што лошо го прават. Пред да ви прочитам нешто, би сакал да ви кажам да внимавате која е една од најголемите опасности за пад на една нација, на еден народ, на еден човек. Леонардо со години се мачел да најде модел за Јуда кога ја сликал својата Тајна вечера. 3 години откако веќе нашол модел за Христовиот лик, така тркајќи низ градот, барајќи, видел еден човек, грд во фацата, со очи од кои му се гледал бес, веѓи под кои жимуркале злобни погледи, ги сечеле луѓето околу него. Човекот имал грд излаз, имал длабоки засекотини во лицето. И овој му пришол и му кажал: „Би сакал ли да дојдете кај мене во моето ателје, да ми послужите за еден модел?“ Човекот пошол кај него, стигнале, му ја открил сликата и му рекол: „Еве, ти сакам да ми послужиш за Јудиниот лик.“ Човекот се загледал во сликата, гледал неколку минути, се завртел и почнал да плаче. Почнал да плаче, велејќи му: „Зошто јас, господине?“ „А не лутете се, господине, но вие го имате тоа што треба да го претставам на сликата, тоа зло.“ „А зошто јас, господине, кога токму пред 3 години токму јас ви послужив за Христовиот лик?“ Е, мој господине, толку ли сме паднале како луѓе, да еднаш не гледате како Бог, а еднаш како ѓавол? Не дозволувајте да ги гледате луѓето двојно. Гледајте во она што е вистинското во нив. Немојте овој ден да го гледате на еден начин, а другиот ден заради некои повисоки или пониски интереси да го гледате за друг начин. Гледајте го тоа што е. И тоа е првата лекција што сакам да ја кажам, а втората сите ќе ја разберете. Над универзитетот во Јужна Африка, Стеленбург, има еден натпис, една инкрипција, вели: „Ако сакате да уништите нација, не ви требаат атомски бомби, тенкови, ракети. Само дозволете да се препишува на испит.“ Од такви доктори умираат пациенти, од такви архитекти паѓаат згради, од такви учители низ мозокот на децата рие незнаењето. Така, драги мои, се руши нација. А ние од оваа страна кои играме за вас, должни сме да ви го кажеме тоа. Благодарам. Последниот бој. Ноќ е. Ноќта ја игра последната игра на небесниот подиум. А звездената публика поспано мижурка. Безнадежно, тажно ја испива последната голтка и ја празни темнината од небесниот свод. А тој се повлекува и исчезнува пред галопирачката зора, како часа која од себе ја искапува последната капка црно вино. Сончевиот зрак си игра со моите затворени очи, немо, но упорно. Буден сонувам дека спијам и дека ноќта сѐ уште владее со моето тело. Сонот и сонцето се бело и црно, во вечна кавга и неспокој вечен. Мемливо отварам очи и продорен мирис на мед и восок го буди секое сетило мое, а ветрот како прекален поет преде песна со зборови чудни. Срцето чудна игра ми игра. Ударите рамни, но злокобно кријат желба за галоп, за дивјачка трка со времето надвор. Крвта е навиду мирна, но длабоко слушам сушење тивко. Вулкан кој лава црвена котви, очите широко зјапнат пред мене. Душата самар на бел коњ оседлува, сега знам, да, знам зошто сум буден. Зора е. Но не уште долго. Оти крвта моја ќе ја замени росата и ќе се помеша со крвта на злото, чии легии немо се ѕверат на другата страна на полето мое, и лудело ќе завладее во мојот разум, и смртта ќе јава заедно со мене во френетичен јуриш кон црното зло, чии оштри копја таму ме гледаат и ржат, гледајќи од другата страна на полето. Пладне е. Сонцето високо лежи на бел облак, како на перду без душек и немо ме гледа, коњите длабоко дишат, пареа гледам низ ноздрвите нивни. Тивко гледам во земјата бел оседлан коњ, солзи во очите жестоко печат. Време е. Силно го извлекувам мечот од кориците свои и тој, пиштејќи со остри акорди, го сече воздухот пред мене и мојот бел оседлан коњ диво се втурна во луд галоп, копајќи ја црната земја зад него. И сега и небото за мене како да се зачуде од лудата храброст моја, летам низ полето како стрела која го престигнува ветрот. На допад сум до моите душмани наредени на полето како орди црни со сабји исукани. Коњското тело трепери под мене, гривата како занемена. И како знаме се играв со ветрот, го подигам мечот за првиот удар. Господи, мајко! Се плашам да умрам. Не. Крикна јато, гаврани црни разлеа свиреш низ долина цветна и одеднаш ужас се всели во секоја душа. Еј, битката почна. Лудилото заигра оро смртно, јас во него прв во последниот бој за мене, за тебе, за мојата земја.